Ако се земе во обзир она што го објавија и од Министерството за здравство денеска, конкретните причини за денешната висока стапка на смртност не беа наведени. Се вели дека, особено кај двајцата млади, се по компликации, се предпоставува дека имале и некои други заболувања, а секако влијание има и се поголемиот пораст на, односно, ширењето на британскиот сој од коронавирусот, за што информира и од лабораторијата на Ману. Но да почнам со ред. 22 нови случаи на, односно, лица кои починаа од COVID-19, ја загубија битката. Еден од нив, односно, најмладиот, е на 27 годишна возраст од демиркапија, а за жал во црниот биланс се впиша по компликација од коронавирусот и 32 годишен скопјанец, објавија од Министерството за здравство. Ова по еден месец е најцрниот биланс и највисоката стапка на смртност од COVID-19 може да се види според податоците. Меѓу починатите 10 лица се од главниот град, од Скопје. По два смртни случаи се регистрирани од Тетово и од Прилеп. И по еден смртен случај има во Радовиш, Кавадарци, Гостивар, Демиркапија, Струмица, Охрид, Струга и Куманово. Еден од пациентите е починат во домашни услови, другите се починати во болница, информираат од здравство. Во последното денонокие од здравство направила 726 тестирања и може да се заклучи дека се намалува бројката, односно има 75 нови случаи регистрирани од COVID-19. Новозаболените повторно се најмногу од Скопје, 45. Потоа следува Кавадарци со 11, Прилеп 8 нови случаи, Струга 3, Неготино, Тетово и Велес по 2 нови случаи, Куманово и Кочани по 1. Од здравство информираат дека се регистрирани 1440 оздравени пациенти. А паралелно со овие бројки пристигнаа и нови информации од лабораторијата на МАНУ, она што и предходно го споменав. Кај 45 лица во Македонија е детектиран британскиот сој од коронавирусот. Испитувањата во МАНУ ги правеле од 1 јануари до 7 февруари на 45 бриселви од заразени лица, пошто дошла до ова бројка. Од она што соопштија од МАНУ е дека првиот пациент со овој тип на новиот сој на британскиот е детектиран на 13 јануари од Охрид и, како што информираат од здравство, потоа се попрогресивно се ширел овој нов сој. Моментално градови во кои што најмногу има ваква фреквентна варијанта на вирусот се Охрид и Прилеп, а како што информираат од МАНУ, присутен е и кај одредени пациенти во Тетово, Струга, Куманово, Штип и Велес. Анализите од МАНУ не покажале дека новиот британски сој го има во оние здравствени работници кои што беа заразени од клиниката за нефрологија, каде што беше малку зачудувачки што повеќе од 20 лица беа заразени, но детектирале тој првичниот COVID-19. Тоа се оние бројки моментално во однос на билансот што можам да го соопштам и за жал не толку добрите вести во однос на починатите лица. Ја најде малку за вакцинацијата. Денеска беше потпишан договорот со кинески Синофарм за набавка на вакцини. Има ли прецизен датум кога ќе почне имунизацијата против коронавирусот? Не, Борче. Прецизен датум нема. Иако Македонија е веќе во исчекување на првите вакцини кои што ќе пристигнат од кинески Синофарм, министерот за здравство Филипче денеска рече дека не сака да спекулира со точен датум, бидејќи се чуваат во тајност и во доверливост оние делови од клаузулата. Тоа ќе се договара етапно со кинески Синофарм, но она што е известно е дека до крајот на февруари дефинитивно ќе пристигнат со авионски транспорти, ќе бидат истоварени на скопскиот аеродром. Министерот Филипче е задоволен и од ефикасноста на кинеската вакцина, како што рече, која што според последните истражувања е од 60 до 90% ефикасна. Во однос и на другите вакцини, и та секако на Pfizer, како и кинеската, па и на AstraZeneca, Филипче тврди дека истражувањата на нивниот стручен тим се дека за сега се сите безбедни. Исто така, во однос на оние дилеми кои што се појавија за квалитетот на вакцината на AstraZeneca во последниот период, која што всушност ние ја чекаме околу 150.000 дози преку COVAX механизмот, Филипче смирува, односно вели дека сега не е време се уште да се прејудицира и да се става под знак прашалник незиниот квалитет. Да слушнеме. Тоа што од денеска практично почнуваме да го
Работиме после подпишувањето на договорот со деталите во врска со транспортот, ќе биде авионски, ќе земе неколку дена целата таа организација. Дозволете уследните неколку дена и кога точно ќе знаеме кога ќе пристигнат вакцините да ви известам, за да нема сега спекулација поради тоа што неколку дена може да има разлика и ќе стигнат со авион тука на Скопскиот аеродром. Ефикасноста на конкретно кинеските вакцини у различни публикации оди од 60 до близу 90%. Меѓутоа, мислам дека сосем доволно за да се постигне сакањиот ефект, а тоа е да има одреден степен на колективен имунитет. Тоа што е многу битно е количината со која што целосно се покриват две многу значени категории. Вакцината на AstraZeneca е вакцина која што уделот на клиничките студии во една возрастна категорија имало помалку испитаници, меѓутоа и самиот производител сега се до тоа го менажира. Се уште е рано да кажеме дали на вистина има помала ефикасност према некој од соевите на мутација на вирусот, но нашиот стручен тим ги прати будно буквално сите публикации. Јас верувам дека после месец март многу поддостапни ќе бидат сите вакцини, многу полесно ќе одат сите тие разговори и ќе се зголеми достапноста буквално секаде во Европа. И додека се подготвуваме за почетокот на имунизацијата и пристигнувањето на првите кинески вакцини, денеска пристигна и словачка помош во битката за односно против COVID-19, имено министерот за надворешни работи на Словачка Корчок, кој што денеска беше во работна посета на Скопје, воедно изврши и донација, односно примопредавање на 4 респираторни машини во вредност од околу 100.000 евра, со да се помогне на Македонија и да се засилат болничките капацитети. На аеродром, на Скопскиот аеродром беа присутни и министерот за здравство Венко Филипче и секако Никола Димитров, вице-премиерот за европски прашања, кој што порачаа дека ваквата помош е добре дојдена и доаѓа од една земја пријател од Словачка и секако се заблагодарија во овие тешки времиња дека секоја донација е добре дојдена. Сумирано околу ситуацијата и новите бројки борче со COVID-19, секако и они е најави за почетокот на имунизацијата, тоа би биле денешните информации. Јас доаѓам во едно тешко време за човештвото, во време кога сите ние се соочуваме со пандемијата со COVID-19 и токму во овој период кога сите заедно се соочуваме со губење многу животи, треба да го докажеме нашето пријателство. Словачка исто така се соочува со еден тежок период, но ние, освен што помагаме на нашите граѓани, тука сме да помогнеме и на другите. И затоа во име на владата на Словачка ви донираме медицински вентилатори од НАТО доверителниот фонд за одговор на пандемија. Во името на сите граѓани би сакал да му се заблагодарам него на владата на Словачка, но и на словачкиот народ за солидарноста во ова време-невреме. Ова е трета донација што ни доаѓа од Словачка.